Добро утро и од мене во Слободен печат. Денес е 14 ноември, светскиот ден за борба против диабетесот. Според официјалната статистика, околу 113.000 македонци боледуваат од оваа опака болест. Во светот оваа бројка е некаде околу 450 милиони. За сите проблеми кои што изминативе два месеци ја се пишуваше во македонската јавност и официјално се говореше, утре ќе позборуваме со Диме Велев, од председател на Сдруженијето на Сојузот на диабетичари на Македонија. Најпрво, добро утро и ви благодарам за одвоеното време. Добро утро, благодарам за поканата и можност. Денеска е вашиот ден практично за да ја покренеме јавноста и да им објасниме практично не само на граѓаните, него и на сите кои што се директно инволвирани, од оние кои што директно зависите на некој начин за вашите потреби, вашите лекови и за сето она што значи живот со диабет 1. Најпрво би позборувале околу неповолната состојба која што со месеци на назад ја имате како проблем, а тоа е набавката на ленти и глаукоми и тендерот на кој што требаше да се набават. Може ли по-конкретно да ни кажете за што станува збор? Најнапред сакам да заблагодарам на вас, медиумите, што оваа година тешка за нас, лицата со диабетес, или една од најтешките години. Цела година не правите светски ден на диабетесот. 14 ноември ние само ќе го заокружиме последен ден кој што водиме диалог, бараме конструктивно, се однесуваме достоинствено и последен пат сакаме на форумот денешен да разговараме со сите релевантни фактори, бидејќи е можно тоа да донесеме конструктивни одлуки, повеќе да не се случуваат овие работи што се случија оваа година. Една од важните работи е дека ние заради законите или политичката неволја на со поединци во Министерството за здравство настрадавме и страдаме. Прво затоа што на почетокот немаше доволно терапија, па дојде терапија. Немаше антидиабетна терапија, па почна да има антидиабетна терапија, но не во соодветни количини. И ден денеска се бориме за добивање на лентите и глукомерите, односно сензорите за системите за континуирано мерење гликемија кај децата и лицата до 18 години, а барањето наше и сите лица со тип 1 да добијат сензори. Се со цел, според Законот за здравствена заштита и согласно Уставот и согласно правилото за живот, лицата навремено да, што се на инсулинска терапија во ризик групата хронично болни, навремено ги третираат, го третираат својот чекер, односно диабетесот и правилно да го менаджираат, за да бидат редовни училиште, на работните места и секаде да бидеме корисни. Господин Велев, во изминативе 9 до 10 месеци сами си купувате глукомери и ленти. Каква е состојбата сега во моментот? Дали се уште сами ги набавувате? Во принцип се уште се набавуваат, иако се пуштени во аптек некоја бројка минимална. Деновија дознаваме дека поголем број е пуштен за дистрибуција, но дека не го видиме, не може да го потврдиме. Значи, Министерството за здравство тврди дека половина од пациентите ќе добијат деновиве, што за нас е многу касно. Цела година помина од лани ноември се молиме, тој тендер не го распишава во ноември, кој што требаше да не дозволи прекин во испораката, па се одложи со промена на министри, имавме тендер дури во јули, па жалби, па процедури, жртви на правната процедура, односно реков политичката волја или неволја, не толку на правните процедури, од еден тендер трае 30 дена, максимум. А ние имаме проблеми со дистрибуцијата, бидејќи според датумот што го имаме кога е подпишан договорот за набавка на глукомери со компанијата која што е добитник, до сега требаше до 10 ноември, требаше да има 22.000 покриени пациенти. Ние имаме само 5.000 покриени пациенти. А што со останатите? Ги рефундираат парите за набавка? Не, се уште дебатираме. Они сакаат да размислат како влада, како министерство, што ќе се прави. Ние знаете дека се обративме до сите надлежни институции за да собереме релевантни одговори, така, за да може релевантно да ја пуштиме можната тужба до државата и да ги ретикализираме нашите обраќања кон државата. Мислиме дека многу сме подценети и дискриминирани, дека не третираат сериозно,
во нашата конструктивност не гледаат сериозност. И зрелост, мислам дека е до крайно време на владата, на министерството да кажеме дека ние знаеме поинако да дискутираме и да разговараме. И тоа не малку 113 000 семейства. Колку што сум информирана во јавноста, излезе и на информација дека глукомерите и лентите не беа соодветно спаковани. Стануваше збор за некакво пакување во кесички. Може ли да ни објасните како се сега спаковани оно што го добивате или се уште се дистрибуира на истиот начин? Оно што го имам јас како информација се уште е секако на бувјак, но се спакувани од тие со топчиња, со нервоза да си лечиме. Так. За жал, лентите ги спакуваа во кутии, додека апаратите наводно од денес се, вчера по право, се делат во кутии некакви. Се уште ги немаме кутиите, дали се оригинални или не. Меѓутоа се малку подостоинствени. Ќе видиме дали има ланцентар, затоа што овие што не ги делеа, немаше ланцентар, тоа е хигиенско пенкало за буцкање. За буцкање, да. Имаше упатство за апаратот од 2017-18 печатено. Апаратот тврда дека е 23-та произведено, че не може да истото упатство. Ова треба, тогаш немаше Bluetooth техника, немаше дигитализација, ова апарат ќе тврдат дека има. Ни нема видено дека има можност за дигитализација. Услов на тендерот им беше да бидат дигитализирани, да може да се пренесуваат податоците електронски на членови на семејство и на докторот. Овие апаратчиња не го видовме до сега тоа. Че тоа е клучен момент. Втор клучен момент е ке овие ленти, што се единствените ленти до кои до сега ги видовме дека се надворот логиката, прво технолошкато и што разбира електроника, фаќа на било кој апарат сакате да мерите, нема проблем со нив ки мерите. Да, тоа ми беше и следното прашање. Лентите кои што ги добивте беа компатибилни со 2-3 апарати, а тоа значи, диабетичарите тврдат дека не е возможно практично. Значи тоа електроинженери, електроничари ги потврда дека не е можно. Тоа не е квалитет. Тоа е нешто, ама не е лента за мерење гликемија. И јас имам два апарати од иста компанија, чиста компанија, два различни апарати. Лента со лента нема, го вадија 4. Значи дека не е лентата компатибилна на апаратот. Така. Значи не може да прими, лентата не смеја да функционира со друг апарат. Тоа ви е исто како да земете маце дупростан, мобилен Samsung, не знам, некој тип, а да му ставите чипот да iPhone. Drive. И во да функционира. Значи не бил iPhone. Так. Значи не можете, тоа е основата, тоа е против здравјето на луѓето. Овде не зборуваме за мобилни телефони. Овде зборуваме за гликемија. Замислете вие таа лента на апарат, на неговиот апарат Tyson AC200 ви дава 6 гликемија. Така. На плюс мед кој што го користат они најчесто, ви дава 4. Вие реално имате 2, вие сте у хипо. И паѓате у кома. Кој е тука одговорен? Никој. Затоа што Плусмет вика, ние не сме ги признале тие ленти, нормално. Тајсон личен избор бил, бидејќи не го даваат апаратот, ви даваат ленти. И вие гледате некако да се спасите. Тоа е огромно подценување и дискриминација на граѓаните на Република Македонија. Колку чини набавката на тие глукомери на приватна основа? Колку го чини еден пациент таа набавка, што не се рефундира од страна на Министерството за здравство? Значи, прво, не може да се рефундира затоа што програмата и законот е дека ги даваат. Че така, не постои опција, тоа рефундација, тука е лошото за нас. А и да постои рефундација, тип 2 пациентите имаат поевтина варијанта, они си 1500 месечно, додека тип 1 лицата, семејството ги кошта минимум 4500 денари. Така. Затоа што они имаат по 11 боцкани на ден. Ниф им треба около 250 до 300 ленти месечно. Особено кај деца кога имате. Да, тоа ми беше следното прашање. За диабетичарите со тип 1 и за децата со диабетес, што е потребно да се направи за подобрување на состојбата во моментов? Едно од работите што побргу треба да се направи, да се донесе одлука дека сите лица со тип 1, вклучително и децата спаѓаат таму, треба да бидат поставени на сензори, односно им се дава системи за континуирано мерење гликемија. Сите 5000 пациенти. Ние денес имаме 700 деца кои што се поставени на сензори, односно се поставуваат на сензори, но че остануваат уште 4000 лица
кои што треба да бидат поставени на сензори и така да го живеат животот квалитетно. Второ е модерна терапија и антидиабетна терапија за да може квалитетно да живеат. И третото е оние кои што имаат потреба и согласност, особено кои децата, да бидат поставени на пумпи. Тоа е замена за панкреасот, односно сам да дозираат инсулин, да не чекаат да се пуштат, да бидат свесни за својата состојба. Ми одговоривте некаде, меѓутоа не се сеќавам конкретно дали ве прашав каде во моментов се делат глукомери и лентин, а каде нема. Имаме ли градови, места? Па има места, помалите места, Свети Николе, Ресен, така, тие што се по-далечки. Каде што има помал број на пациенти? Тие некако ги прескокнуваат, на крај ги оставаат. Меѓутоа, тоа е политика на компаниите. Сам на дистрибуцијата, не е тоа на Министерството. И ние се обраќаме до компаниите, исто апел, секаде како мине караванот да делат што побргу соодветен број на глукомери и на ленти. Од сето ова, да сумираме, практично и ми дадовте одговор на последното моје прашање, како сте задоволни од спроведување на Националната програма за диабетес на денот на диабетес, денешниот ден, 14 ноември? Да, не е почето да се спроведува, за жал. Иако некои елементи укажуваат за дека има активности, ние на форумот ќе понудиме документ кој што сакаме да се подпише од страна на министерот, на директорот на клиниката, на директорите на клиниките, каде што имаме компликации, кардиологија, нефрологија, офтомологија, фондо за здравство, за да може акционет план да почне да се креира, односно година за година, од 24-та да почнеме плански да се спробуваме сите со диабетесот. Решение има ли за проблемите? Има решение, само треба воја. Има и пари за воја на вистината. Че ние не сме многу скапи пациенти, во делот на регулирани пациенти. Така. Каде ја гледате црната точка? Во владата. Затоа што таму треба да се носат одлуките и промената на подзаконските акти. Сметате дека ненавременото објавување на тендерот е главен проблем за набавка? Ова година тоа е главен проблем. Да, меѓутоа вашиот проблем се провлекува долги години на нас. Па затоа бараме ние тоа долги години ова со референтна цена и отворен пазар, ние го бараме трета година. Така. Чи ние нудиме нешто и бараме, не е наше. Чи ние да сме измислили топла вода. Ние прошетавме до соседите, членки на Европска унија, не членки на Европска унија. И какво е таму се спроведува, таму се со референтни цени, таму се со рецепти, така. Таму се сите поставени на сензори, на пумпи, затоа што водат домакински диабетес. Таму, ако немате регулиран диабетес како пациент, не носите ни сензорни ленти, туку одите во клиника се лечите. Или климатичиот, после ќе ви дадат. Умегираме, тие средства се даваат на човек кој што е регулиран и кој што нема никакви компликации. Значи се води грижа пациентот побргу да биде работоспособен и во нормална состојба студентите редовно студираат, учениците да се на училиште. Господин Велев, ви благодарам многу. Се надевам дека со разговоров ќе добреме барем малку до тие до кои што треба. На светскиот ден за борба против диабетес, ваша порака до сите оние кои што се борат со диабетес? Мојата порака е стандардна, ние мора да се бориме. Ние судбински сме се подредени да се бориме. И аз не гледам разлика во барањата, гледам разлика кога има на Фейсбук или било каде со моите соборци, кој начин да го избереме. Некои сакаа порано, некои побргу да протестираме, да излеземе надвор од ова, но како сојуз сакавме и водиме зрела политика, сериозни, возрастни луѓе сме. Мислевме дека разговараме со сериозни луѓе, со власт, со држава, но меѓутоа, најверојатно, доколку не бидеме до следниот период исперцепирани и нашите работи не бидат одговорени како што треба, ќе мораме заради нив, и од владата и од Министерството, да одговориме со тужби, со преставки други, а Бога ми улицата не е. Тоа сакам да прашам, дали ова некаква индиректна најава на протест, правдата дека ќе директна барате? Најава. Директна најава, немам што да кријам, затоа што ние сите можни варианти не знаеме веќе се што од страна видовме, сообщенија, изјави, неврзи изјави, станавме досадни едно исто во вергламе во место, ве медиумите благодарим уште еднаш, не покривате, нема медиум што не покрива.
А мислам дека и вас веќе ви ки прикипевме истото па истото. И тужбата мислиме дека пресметуваме во овој правен систем, сите знаеме каков ние дека ќе заглавиме, ние сепак може би ќе ја пуштиме, но ќе ја тераме уличната демократија. Господин Велев, ви благодарам уште еднаш. Слободен печат во разговорот доби директна најава за протести на диабетичарите доколку не се реши проблемот со набавка на глукомери и ленти. Се надеваме дека до такво нешто нема да дојде и дека ќе допреме со ова интервју барем малку до оние до кои што треба да го решат проблемот. Вие, драги гледачи, останете во добро здравје и останете со нашето веб издание и очекувајте го Весникот Слободен печат. Ви благодарам за вниманието.